Представата Ана Каренина на театарот во Нови Сад, а во режија на битолчанецот Дејан Пројковски, гостуваше во Будимпешта. Представата работена по култниот роман на Лав Николаевич Толстој ја фасцинираше публиката која пет пати ги враќаше на бис актерите. Представата беше премиерно изведена во октомври 2019 година и од тогаш па до денес и покрив вонредната ситуација и прекините со работа на театрите, бележи извонредни успеси на секаде. Имено, Ана Каренина ги понесе наградите на сите релевантни фестивали во Србија во изминатите две години, како што се фестивалот на професионални театри на Војводина, Тврджава фестивалот на фестивалот Борени театарски денови во Врање, Позорешно пролеќе во Шабац и други. Со овие награди, Ана Каренина е најнаградуваната представа во историјата на Новосадското народно позориште, а истовремено го вбројува македонскиот режисер Дејан Пројковски во редот на најзначајните театарски режисери на денешницата, не само во Македонија, туку во целиот регион. Ова е продолжување на долгогодишната соработка на македонскиот театар и нашиот театар, истакна директорот на театарот од Нови Сад. Наиме, Новосадско позориште е у свом историјату увек било у врло тесној вези са македонским театром, односно са уметницима македонског театра. Новосадскиот театар во својот историјат секогаш имал добра соработка со македонскиот театар, со уметниците од таа сцена. Кога јас започнав со својата кариера, редовно во театарот во Нови Сад режира македонски режисери како Унковски, Ѓоргиевски, Милчин. Нашиот театар е во една така наречена братска поврзаност со македонскиот театар. Со нашиот колега Пројковски, како представник на помладата генерација на режисери, од таа која ја споменав, имаме одлична соработка и многу сме среќни заради тоа, што представува едно продолжување на континуитетот на одличната поврзаност со македонскиот театар. За многобројните награди, рече. Знаете, ја припадам тој генерацији позоришни луѓи којима су награде само као неки камени крајпуташи. Знаете, ми не радимо, не стварамо и не играмо за награде. Јас припадјам на таа генерација на луѓе на кои наградите им се странични знаци на патот. Ние не играме за награди, но секогаш сме среќни кога ги добиваме. Еве, ова представа доби до сега 23 награди. Убаво е кога ќе се присетуваме за сите признанија, кога ќе се присетуваме за представата. За нас, позначено тоа што создаваме за публиката. И ако таа креативна потреба е препознаена од некој и наградена, чувството е убаво. Представата е конзистентна на романот, од кој Пројковски ги обработува клучните сцени. Меѓутоа, не прави премногу интервенција врз самиот текст, диалозите претежно се пренесени од романот. Самата режија е речиси филмска, темпото на промена на сцените е брзо и може би затоа гледањето на представата ве опива. Во представата играат Марта Береш, Атила Немет, Арпад Месарош, Золтан Ширмер, Јудит Ласло, Габор Понго, Бланка Диенеш, Агота Ференц, Роберт Ожва, Ливија Банка, Терезија Фигура, Мартин Бохоки и други. Актерката Марта Береш за улогата на Ана Каренина е прогласена и за најдобра актерка во Унгарија. Па, сваки пут кад играм ову представу, мене е тоа славје. Заиста се дивно осеќам, затоа што е био прелеп процес, еден од моих најдражих процеса до сад у кариери. Секој пат кога ја играм представата, за мене е како празник. Убаво се чувствувам, беше еден прекрасен процес, еден од моите омилени во мојата кариера. Видов дека на публиката и се допадна и мило ми е што таа излезе од салата со исполнети срца. Заправо е... Увек да причамо тешким улогама. Ја мислам дека не постои тешка улога, само се постоје... промашај у сусретима. Мислам дека не постои тешка улога, туку промашување при средбите со режисерите. Со Дејан беше вистинска средба, што не требаше да си објаснуваме што значи семејство, љубов, измама. Имавме сложување во целата екипа, бевме на иста фреквенција, тука немаше промашување. Со оваа улога не се чувствувам уморно. Човек само треба да ја пушти таа енергија да тече низ него и таа енергија ја чувствува и публиката. Така што оваа улога за мене не беше предизвик, туку уживање. За процесот на работа истакна. Јако сум поносна и због тога што е сама драматургија представе настала, тако што смо сами радили на роману. Значи, нисмо...
Многу сум горда и со самото тоа што самата драматургија е создадена така што самите работевме на романот. Немавме надворешни соработници, заедно го читавме романот повеќе пати и секој за себе ги издвои главните реченици. Се сеќавам, Дејан ми кажа, имаш 5 дена да го напишеш последниот монолог и да ги содржи речениците кои за тебе се реченици кои го тераат човек да раскрсти со се што го кочи во животот. Секој пат кога се присетувам на тоа, се сеќавам на сите слоеви од мене, кои тој процес ги донесе, ги разбуди, слоеви кои ги разоткривам. Таа го имаше и своето прво појавување на филмско платно, и тоа во главна улога во филмот «Романтичната комедија», во режија на Питер Варсич. Па, јас сум од 12 години на сцени, али без престанка, заиста. А филм е нешто сасвим ново. Јас сум од својата 12-та година на сцена, а филмот за мене е нешто сосема ново. И тоа е мојот прв филм. За мене тоа е едно поинакво распоредување на енергијата. Глумата е иста, човек треба да биде автентичен и да звучи вистинито она што ќе го каже. Сега имав можност да ја играм Марија Тереза во Србија, тоа е серија. Исто така тоа ми беше прекрасна соработка и се надевам ќе ја гледате, Либерта. Се надевам ќе има и други сезони каде мојот лик ќе има поголема улога. Така на некој начин се надевам дека ќе има повеќе филмови во иднина. Мене театарот ми е прва и најголема љубов, но сега сакам да ставам повеќе акцент на актерот Арпад Месарош, кој исто така е добитник на награди со оваа представа, меѓу кои наградата Љубиша Јовановиќ за улогата на Алексеј Вронски, истакна. Хвала, одлично се осеќам. Мислим, обожавам играти ову представу, затоа што где год да га играмо, публика па има слични реакции. Одлично се чувствувам. Обожавам да ја играм ова представа, затоа што каде и да ја играме, публиката има слични реакции. Се надевам дека уште долго ќе играме представата, дека ќе имаме прилика на уште многу места да гостуваме. Рейтингот на представата се зголеми. Во Унгарија играме повтор пат. Но во Будимпешта за прв пат гледам дека и овде публиката реагира одлично. За наградите вели дека тие се резултат на тимската работа. Ponosni smo. А ипак тој више тимски рад. Мислам, ми смо се со Дејаном Пројковским упознали кад смо почнали да радимо на овој представи. Горд сум, но мора да кажам, тоа е тимска работа. Со Дејан се запознавме кога почнавме да работиме на оваа представа и оттогаш можам да кажам дека тој е режисер по мој вкус. Оттогаш работиме на уште една представа, Ричард Трети, и во таа представа веќе знаеме кој што може да се очекува од актерот, што може да се очекува од режисерот. И најважно беше што знаеме дека можеме да сметаме еден на друг. Соработката со него тече многу лесно. 95% од првата поставка на сцените тече до премиера. Нема тука нешто многу да се зборува или да се менува. Едноставно може да биде поизвежбано, но базата останува цело време иста. Актерот Атила Немет, кој е во улогата на Алексеј Каренин, вели. Феноменално, мене увек била желја да одиграм у Пешти, затоа што ми волимо Будимпешту, а волимо и Ану Каренину, тако да се све тоа сложило. Се чувствувам одлично. Секој сакав да играм на оваа сцена тука, затоа што ние ја сакаме Будимпешта, а ја сакаме и Ана Каренина, па сето тоа се совпадна. Соработката со Пројковски е одлична. Доста брзо се спријателивме и таа комуникација е на ниво како да се знаеме цел живот. Оттаму и сите сцени кои публиката имаше можност да ги погледне се создадени во момент, односно доста брзо. Доста работевме на текстот, целиот процес течеше лесно без некое двоумење дали некоја сцена треба да биде на овој или на оној начин изведена. Сите се движевме во еден правец. Наградите доаѓаат од нашата љубов кон представата, додаде тој. Да, стварно, тоа е изузетно задоволство и част, и свака наредна изведба представе. Тоа е исклучително задоволство и чест. Секоја наредна изведба на представата е не само предвисек, туку и мотив да се одржува тоа ниво.
но ние ја сакаме представата, публиката не сака исто така, така што се се вклопи. Кореограф на представата е Олга Панго, музиката е на Горан Трајковски, сценографијата на Валентин Светозарев, костимографка е Марија Пупучевска, асистент на режисерот Атила Клинче. Целата поставка е комбинација од класични елементи на сцената и костимите, современи во другите аспекти, музиката и глумата, истакнуваат театарските критичари. Следната година оваа представа ќе учествува на театарската олимпијада, која ќе се одржи во Будимпешта.